Стотици фалсификувани потписи на вирмани на договориште најмалку толку лажно склучени договори за кредити и позајмици се само дел од воспоставената мрежа преку која неколку комерцијални банки во земјава преку фирмино и физички лица системски ги прекаршувале законите со цел да можат брзо да се богатат, објави денеска на пресконференција тимот на експерти за банкарски криминал предводен од Драго Кос по спроведената независна истрага за стечајот на Евростандард банка. Во Македонија од 2004 година до 2020 година, барем додека ние работевме на извештајот, постоел систем на незаконско финансирање на фирми по избор на банките. Најчесто тоа биле меѓусебно поврзани луѓе и кои биле кредитно неспособни. Сите знаеле што се случува, ама никој ништо не презел, обвини собственикот на Евростандард Трифун Костовски. Во делот извештајот е констатирано дека Народна банка одбивала да го спречи постоењето на шемата во текот на периодот од 2004 година до денес и покрај тоа што имала сознанија за сите нејзини компоненти. Евростандард банка однесена во сече со умисла. Оној момент кога го сменивме стариот управен одбор, кој беше комплетно вмешан бидејќи видов дека и мојата банка во сите шеми на овие трансакции, недозволени трансакции е вмешана, ние со новиот управен одбор рековме да кажеме збогум на тој начин на работење. Оној момент на откачување, која почнаме да трагаме по парите, каде се парите завршени, тогаш е донесена одлуката. А од Народна банка велат дека оценките во нарачаниот извештај се нерелевантни и неточни. Ваквото неодговорно однесување, поттикнато од лични интереси и приватни побуди, може да внесе немир и непотребно и неосновано да предизвика штета на финансиските институции во земјава. Народна банка на Република Северна Македонија не е истражен орган и доколку констатира сомнеш, соработува со надлежните органи. Поради несолвентност во август 2020 година беше отворена стечена постапка во случајот Евростандард банка. Две години подоцна, штедачите си ги зедоа сите пари кои им беа заробени со ликвидацијата, дури и оние кои имаа влогови поголеми од 30.000 евра.